Мученик Твой, Господи, терапевт и во страдании своем венец пријат нетленни од Тебе, Бога нашего. Имејај во крепост Твојо, мочителе ни служи, сокруши демонов немощнија дерзости, того молитвами спаси души нашија. Мученик Твой, Господи, терапевт и во страдании своем венец пријат нетленни од Тебе, Бога нашего. Имејај во крепост Твојо, мочителе ни служи, сокруши демонов немощнија дерзости, того молитвами спаси души нашија. Мученик Твой, Господи, терапевт и во страдании своем венец пријат нетленни од Тебе, Бога нашего. Имејај во крепост Твојо, мочителе ни служи, сокруши демонов немощнија дерзости, того молитвами спаси души нашија. Мученик Твой, Господи, терапевт и во страдании своем венец пријат нетленни од Тебе, Бога нашего. Имејај во крепост Твојо, мочителе ни служи, сокруши демонов немощнија дерзости, того молитвами спаси души нашија.